Ние не сме политичка партија, ниту политика за да бараме поддршка на избори. Тоа е едно. Второ, ние констатираме фактичка состојба, ние никого не нарекуваме глупи. Ја констатираме вистината. И се додека не се соочиме со вистината дека 35 години сме лажени, наивни и на интелектуално ниво се однесуваме како да сме деца од 2 години, ние не може да се поправиме, бидејќи прво мораме да ја погледнеме вистината за сами себе во очи, кои сме, што сме и како не лажат и колку сме наивни, за да ја констатираме таа вистина, па од таму да почнеме да се подобруваме. Се додека живееме во илузија дека сме најпаметни, најубави, све ние знаеме, се до тогаш ќе не манипулираат, ќе не лажат. Кога ќе констатираме и ќе си признаеме дека како општество се однесуваме наивно, глупаво и веруваме 35 години на исти луѓе кои што не крадат, нема ништо да направиме. Мора да констатираме прво. И еве констатираме полека, полека. Кој ти е поголем пријател? Оној кој што ќе ти каже дека грешиш или оној кој што те остава да грешиш и да направиш глупости, да одиме сите колективно у амбисот? Наша идеја, ние овде што го збориме се стварно тешки муабети. Стварно се тешки и за слушање, тешки и за согледување. На многумина верувам дека не им се допаѓаат, ама тоа се реалноста која што ја живееме. Еве, ние со примери во суштина за све имаме подкрепа за тоа што го збориме. Еве, излегува Викторија Трајков и вика: „Абе, ние сме пред Албанија.“ Излегува Еди Рама прееска, ги отворила Албанија сите поглавја во преговорите со Европската Унија. Како може ние да сме пред Албанија? Со што сме пред Албанија?